Наш гостин е Ване Барбареев, тренер на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев. Ване, што е ова ППК? Пинг-понгарски, затоа ПП. Да. Јас мене едно па и готово, пинг-понгарски. Тренер на овој наш клуб кој што, освен што постигнува резултати, пинг-понгарите мислам дека беа и на универзијадата или олимпијадата во Во Истанбул, што универзијада? Во Истанбул учествувавме на универзијадата, да, т.е. студентска универзијада, која што се организира традиционално секоја година. И имавме двајца надпреварувачи во пинг-понг, тоа е Сазотов Игор и Гьошев Димитар. Така, значи и тие беа присутни таму, само да се подсетиме, дека ние дадовме информација за тоа. Инаку впечатоците од Истанбул, какви се од целиот тој настан, бидејќи мислам дека беше и ти. Па секако, таму имавме добар прием од страна на домакините, имаше направа студентска универзијада, каде што учествува преко 35 универзитети од 35 држави, имаше голема масовност, стварно беше организирано на едно високо ниво и се покажа голем број на превари, имаше со голем квалитет, како што е например во кошарката, во одбојката, во пинг-понгот, во фудбалот, каде што можам да кажам дека и нашата екипа во мал футбол го одигра стварно добро, освои третото место. Кошакарите и на немавме, да кажам, спортската среќа ни го забрате крвот. Така, победи се до полуфиналето. Да, до полуфиналето, па таму кога направивме еден кикс, каде што го освоивме четвртото место. Пинг-понгарите исто така одиграа добро, Сазов ден и го зазеде петото место. Одбојкарките исто така прекажаа добра игра. Прекажа прекрасна игра, меѓутоа нема спортска среќа да се пласира понатаму. Учествуваше Сазов Дени на оваа универзијада, така да имаше голема конкуренција, поготово имаше да можам да кажам имаше професионални играчи од Романија и од Бугарија, кој што го заседува првото, второто и третото место. Ване, ние како универзитет во Пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев, очигледно прилично често сме домакини, ги практично пречекуваме најдобрите пинг-понгари во државава. Еве, утре и заутре државно сениорско првенство. Малку повеќе за него. Што ќе се случува утре и заутре? Во сабота и недела, 23 и 24 мај, ќе се одржи 23-тото државно сениорско првенство за сениори и сениорки во поединечна конкуренција. Организатор ќе биде пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев при Универзитетот Гоце Делчев. На ова првенство ќе земат учество, до сега си имат пријавено преко 80 надпреварувачи во машка и во женска конкуренција, односно поточно 60 имаме сениори и 20 сениорки, при што ќе земат учество преко 18 екипи во машка конкуренција и 7 екипи во женска конкуренција. Значи, сето тоа се дисциплините во кои се настапува. Кој го представува Универзитетот Гоце Делчев? Вака сега, ќе се настапуваме во три дисциплини. Тоа имаме поединечно сениори и сениорки, потоа имаме парови сениори и сениорки и мешани парови, односно микс. Во поединечна конкуренција играчите се распоредени во 16 групи, во женска конкуренција се поделени во 4 групи, така да од групите одат првите двајца, значи се формира костур од 16 финале, а потоа се игра на испајање. Пинг-понгарскиот клуб ќе го представуваат четворици играчи, тоа се Костовски Петар, Костадиновски Филип, Саздов Дени и Саздов Игор. Браќа? Да, тие се двајцата браќа. Традиција ли е во пинг-понгот да има браќа? Еве, Ване Барбареев и Кире Барбареев се долги години игравте и двајцата заедно. Се подсетиме на тоа, бидејќи тоа беа едни години сезони на штипскиот пинг-понг кои што остануваат за паметен, се паметат на вистина. Па секако се покаже дека пинг-понгарскиот клуб има една традиција да во него играат брајка, во дело тоа покажува дека и овие брајката Сазов Ден и Сазов Игор, кои што се стварно прекрасни играчи, кои што покажуваат резултат, да напоменеме дека младинската школа на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев веќе има 5 шампионски титули, тргувајќи од пионерска и младинска конкуренција, значи екипа која што има стварно високо ниво на резултат, кој што постигнува стварно добри резултати и можам да кажам дека тие се и репрезентативци на Република Македонија, сочинувајќи репрезентацијата на Република Македонија во младинска конкуренција. Инаку за напоменување, значи они кои што не знаат, бидејќи реков Кире Барбареев, повеќето сега го знаат како Кирил, нашиот проректор за развој инвестиции на Универзитетот Гоце Делчев. Пред да преминам на очекувањата од ова државно првенство, бидејќи се подсетивме на некои времења.
Едно време, сега спортската сала Јордан Милко веројатно е пресудна да има каде да играат децата, да има каде да тренираат. Едно време беше тоа пинг-понгарската сала. Се загуби и тој момент. Нема пинг-понгарска класична сала, она во автокоманда. Значи, сега веќе таков препознатлив објект нема. Колку значеше тој момент? Пинг-понгот е спорт кој што бара многу работа, бара многу залагање. Пинг-понгот е спорт кој што се бара максималност, големо време ангажирано на тренизи. Така да пинг-понгарската сала кој што е знаеме во автокоманда е стварно беше едно качево кој што голем број на генерации го поминува тамока. Била може би пресудна за многу успеси. Да, така да и нашата генерација кој што тргнавме, кој што постигнавме стварно добри резултати благодарение на таа пинг-понгарска сала. Меѓутоа сега со новиот објект, односно спортско-рекреативниот центар Јордан Милков, исто така прераснува во еден стварно спортско-рекреативен центар, каде што се одржуваат голем број на манифестации, знаејќи дека не само што и пинг-понгот е спорт под универзитетот, овде се и кошарката и одбојката, каде што оваа година имаме стварно организирање на високо ниво манифестации, каде што кошаркарите, одбојкарките организираат исто така голем број на турнири, голем број на манифестации. Присуствуваме на одлични превари во спортската сала. Но сакам да кажам дека можеби пак ќе можеме да играме посебно затоа што еве да дадеме информација вани докаде е ситуацијата со овој терен кој што се подготвува надвор Бедан. Конструкцијата на трибините веќе се препознава. Повеќе ме интересира, ќе биде за мал фудбал, меѓутоа повеќе ме интересира каква подлога ќе биде, бидејќи има различни информации. Па, информации имаме различни, меѓутоа се надеваме дека ќе биде, мислам, последните информации рекоа дека ќе биде од асфалт, значи асфалт на подлога. Бидејќи некој споменува вештачка, треба нешто слично. Асфалт на подлога ќе биде, ќе биде покриено, ќе биде стварно добро каче за младите генерации. Добро, се надевам дека ќе се комплетира тој објект. Е сега на крајот очекувањата од нашите пинг-понгари и што е следно во настапите на пинг-понгарите. Па нова државно сениорско првенство, знаеме дека учествуваат сениори. Тоа се над 18 години, така да нашата младинска школа се деца од 15 до 18 години. Значи силна конкуренција, да, тие ќе видат практично со многу со повозрасни обекти. Спортисти, така да од нив се очекува да дадат својот максимум, да се залагаат, да покажат една борбеност, така да се надевам дека резултатот нема да изостане. Меѓутоа, можам да кажам дека екипата е во добра форма, се подготвуваме веќе 2 до 3 недели, и наутро и навечер имаме тренизи, така да очекуваме добар резултат од нашите пинг-понгари. Така, со ова се завршува практично сезоната во спортови многу малку хинаме одредени паузи веројатно, меѓутоа пинг-понгарите имаат уште настап. Па сега по сениорското првенство е последна манифестација, така го направивме оваа година да биде како последна манифестација еден вид круна на сите настани во пинг-понгот во Република Македонија. Така да меѓутоа ние не престануваме со тренизи, бидејќи членовите на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев, Костовски Петер и Костадиновски Филип се и членови на младинската репрезентација, каде што јас како тренер треба да учествуваме на Европското младинско првенство во пинг-понг од 10 до 19 јуни во Братислава, Словачка. Значи тоа се настапите, се надевам на успех и мислам дека може да се каже, не сакам да ги употребувам тие термини, ама овој пат со право може да се каже дека утре и заутре ќе биде празник во спортската сала. Па се надеваме дека ќе видиме добар пинг-понг и ги повикуваме сите љубители на целодневната топче да присуствуваат овие два дена во сабота и во недела во спортско-рекреативниот центар Јордан Милков. Ване, ти благодарам. Тоа беше Ване Барбареев, тренер на пинг-понгарскиот клуб Гоце Делчев.